Како што најавивме, гостин во студиото господинот Александар Трајковски, заменик градоначалник на град Скопје. Господине Трајковски, добро дојдовте во студио 10. Трајановски, добро дојдов. Трајановски, да. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Да, се извинувам. Трајановски, вие сте повторно во студио 10 да видиме што се случува во градот, за вашите активности, за она што го правите, за проблемите се разбира, за она што се жалат граѓаните, па и за она што ве фалат некои. Да почнеме со она што е една вест која дојде вчера, а тоа е дека советниците во градот Скопје се жалат дека не им се исплаќаат хонорарите. И велат дека за тоа и ќе ја тужат градоначалничката Арсовска. Ова за дел од јавноста е навистина изненадувачки. Зошто не добиваат советниците хонорари во градот? Вклучувајќи ми мене, јас сум еден од советниците, еден од избраните, еден од еднаквите. Ќе потврдам информацијата дека паушал не се дели изминативе неколку месеци. Од она јас што го знам е дека деловникот за работа на Советот на градот Скопје предвидува начин и учество на работата во Советот, предвидува физичко присуство и во времето кога владееше пандемијата од ковид, имаше изготвено правилник и во однос на препораките на владата за предпазливост се одвиваа седниците онлайн. Кога го започнавме мандатот на овој совет, ние работевме во еден комбиниран систем каде што оние кои што се уште беа со мерки на предпазливост ги учествува во работата на советот онлайн, додека пак оние кои што нели беа сосема здрави учествуваа во работата со физичко присуство. Откако владата на Република Македонија ги повлече мерките за предпазливост, тогаш се пристапи со работа со целосно физичко присуство на сите советници во Советот на град Скопје, но како и во многу други наврати, во многу други прилики, деловникот за работа беше доста злоупотребен и дури овој начин на работа беше злоупотребен со тоа што беше овозможено на некои колеги советници без оправдание да учествуваат или да не учествуваат во работата на Советот преку црни екрани, преку онлайн врска на која што немаат соодветна документација дека не требало или не можеле биле спречени да учествуваат во работата на Советот. Дополнително на тоа што председателот на Советот на град Скопје е оној кој што ги закажува советниците, оној кој што ги подпишува листинзите, односно списокот на присутни на Советот. Така да во изминативе неколку месеци со оглед на тоа што председателот на Совет има во својство на представник на некој во име на друг советник, си има подпишано за негово физичко присуство. Автоматски со тоа се дава легитимно право дека тој и алиби дека тој советник всушност учествувал во Советот на работата, а во практиката не е така. Дополнително на ова би можел да надоврзам дека во изминатиот период и сите овие седмици, изминативе месеци сме гласале одлуки и точки на дневен ред кои што захтеваат апсолутно мнозинство, но и некои точки се гласаат со просто мнозинство. Сега, ако дел од овие советници кои што учествувале, не требале да учествуваат во Советот на град Скопје, може би гласале или не гласале, истите одлуки кои што поминале или не поминале, работата на овие советници има влијание во затекот на овие одлуки. Затоа инспекторатот за локална самоуправа треба да ги изготви своите насоки и решенија во основа на кои што ние ќе постапиме. Иначе што се однесува до паушалите, оние кои што си колеги советници кои што си обавуваат својата дејност и доаѓаат на седниците, нормално дека ќе си го добијат полниот надомест кој што им следува на месечно ниво. Значи, поради тие советници кои се спорни, ајде да речеме за вас како град, значи сега не добиваат сите, но сите ќе тужат. Претпоставам, тоа може да биде проблем. Секој во денешно време, значи судските инстанции дозволуваат и органи секого може да тужи. Врз основа дали е основано или не основано, судот ќе се произнесе. Но сметам дека ова е само една популистичка мерка, ако фактички се знае состојбата во градот Скопје и што е спорно во однос на исплаќањето на хонорарите, сметам дека ова е само една популистичка мерка и укор кој што не верувам дека ќе има било каква завршница во однос на судска. Да, друга сага која трае веќе подолг период е мостот Беласица. Прво беше она дали е исправен, не е исправен, па колку време треба да трае реконструкција. Сега мостот е делумно проводен, се вози по него, но друг проблем се
цевките, инсталацијата под него за парно грејење требаше да бидат направени до почетокот на грејната сезона, не се направија, постоеше обвинување помеѓу градот Скопје и ЕСМ кој што треба да направи. Како и да е, сега зборуваме од страна на граѓаните, тоа не е се уште направено. Гледаме дека има проблем со снабдувањето со парно низ цело Скопје. Сега дали има поради мостот, не знам, но гледаме дека многу згради не се вклучени. Од аспект на реконструкцијата на мостот, кој што патем се наоѓа на улица Беласица, тој мост се уште не е именуван, сметам дека изведбата и реконструкцијата треба да биде синхронизирана од страна на двете институции, вклучувајќи го град Скопје и Електростопанство на Македонија. Инсталацијата која што се наоѓа под мостот, дали топловодните цевки, дали електроинсталацијата, како и други телекомуникацијски кабли, тие воопшто не потпаѓаат под ингеренциите на и санацијата на градот Скопје. Што се однесува до градот Скопје, ние извршивме анализа од повеќе институции, кои што нивните анализи се дадоа меродавни резултати дека мостот нема претрпено такво оштетување за да не може повторно да биде пуштен во употреба и дека нема да захтева некоја голема зафат за неговата реконструкција или санација. Затоа веднаш откако беа конечните анализи готови после отприлика половина година, беа пуштени овие двете средни ленти за движење на лесните моторни возила. Сега, од аспект на торкетирањето и она што се работи под мостот на инсталацијата, сметам дека тоа се обврски на електростопанство, но овде повторно само ќе видам можам да видам јас една политичка неволја за соработка и ненаоѓањето за целисходност во интерес на граѓаните во време на грејната сезона да се излезе во преседи да се завршат сите санацијски работи. Иначе, јас ќе кажам уште неколку примери каде што граѓаните нема да добијат или не почнува грејната сезона за нив, точно од вакви оштетувања од дивоградби, кои што најчесто во скоро време е примерот во Чаирке, Старскиот дом, каде што на еден стар објект кој што беше познат како Стаклара, се почнува дивоградба на која што се сече топловодна цевка од Скопје Север, која што на пример снабдува целото Панско поле, дел од општина Чаир со парно, преку 600 корисници. Да, тоа се секако проблеми кои не влегуваат само во домен на градот Скопје, туку и на други институции во однос на она што е ваш домен. Повторно да се навратам на односите град Скопје и ЕСМ, бидејќи една од последните информации која дојде од страна на ЕСМ, тие кажа ќе продолжиме во преговорите со градот Скопје. Сега јас не знам какви се тие преговори што вие ги водите, зашто ги водите, но значи очигледно е дека помеѓу двете институции треба да дојде некаков договор за мостот. Јас повторно ќе повторам како што и претходно кажав, сметам дека се наоѓаме во една политичка неволја за соработка на две институции кои што немаат иста политичка провиненца. Во Советот на град Скопје и во градот Скопје познато е дека градоначалничката и нејзината работа и проекти не се омилени кај големите две најголеми политички партии, во овој случај ВМРО-ДПМН, кој што во Советот не знае каде се наоѓа, дали е опозиција и власт, и секако Социјалдемократскиот сојуз, кој што е опозиција во Советот на град Скопје. Но за разлика од градот Скопје, тие на централно ниво се власти, сметам дека овие обструкции, како што и во многу други наврати и во претходниве гостувања во кои што сум бил кај вас, сум кажал дека таа политичка обструкција врз основа и користење на институциите за нејзино остварување, сметам дека е доста некоректна, а најтрагичното е што сепак граѓаните се оние кои што навистина страдаат. Да, добро, ајде да не бидеме да не биде дека само ве критикуваме, најавивте и покачување на платите од 10 до 100 за 6000 вработени во градот Скопје. Што значи тоа и во однос на колективниот договор кој е потпишан? Тоа значи дека процентуално сите вработени во градската администрација, вклучувајќи ги јавните предпријатија, ќе ги добијат своите покачувања врз основа на колективниот договор. Ова е едно големо растеретување за финансискиот шок и инфлацијата на цените на пазарот и куповната моќ на луѓето. Ние, градоначалникот и оваа администрација навистина се труди да ги испочитува оние законски мерки кои што се однесуваат до работничките права и
луѓето да можат достоинствено да се вршат собствената работа и при тоа да бидат достоинствено платени за истата. Овие се законски покачувања кои што ние сметаме дека буџетот може да ги издржи и дека се право време да се спроведат сега и токму тоа и се случува. Добро, да се вратиме на Советот, на работата на Советот. Таму зборувавме за хонорарите кои не се исплаќаат, но советниците и се жалат дека градоначалничката Арсовска не доаѓа на седниците на Советот. Тоа е нешто, велат, што прв пат се случува во историјата на градот Скопје. Велат 4 месеци воопшто не дошла на советнички прашања да одговара. Па одите ли барем вие, како заменик градоначалник, и зошто не доаѓа градоначалничката? Во моје лично име, јас ќе кажам дека во мојот сега веќе 6 годишен мандат како советник, како дел од Советот на град Скопје, јас немам присуствувано само на 2 седници и тоа биле оправдано од седници каде што сум приложил одредена документација зашто не можам да присуствувам на седниците. А пред да е обвинат градоначалничката зашто не присуствува на Советот на град Скопје, колегите советници треба да се погледнат во огледало и да кажат дали тие 15 на минути за кои што они доаѓаат во Советот на град Скопје треба да се рачуна како нивно присуство. Добро, зошто? Тоа е еден аспект. Од друг аспект, не знам зошто се изненадени или вџашени колегите советници кои што реагираат за неприсуството на градоначалничката, кои што истите тие колеги советници пред септември месец минатата година до 12-тата седница, ако не точно на 12-тата седница на Советот на градот Скопје, токму тие лично од говорницата во Советот на град Скопје излегува и објаснуваат како може да се држи седница, при тоа градоначалникот да не биде присутен на истата. Од друг аспект, треба да има повторно една соработка меѓу институции, во овој случај Советот на град Скопје кој што е предводен од претседателот на Совет и кабинетот на градоначалникот. Јас во неколку наврати на претседателот на Советот му имам посочено дека не е коректно седниците на Советот да се закажуваат на крајот на претходната седница со точно утврден датум. Од аспект на тоа што кога подготвуваат градската администрација материјал за седница на Совет, тоа е жива материја која што се сработува на дневна основа и да речеме некогаш и часови се во прашање. Така да го посоветував неколку пати да може да даде од прилика еден флексибилен период од 3-4 дена, например околу 25 на крајот на месецот, за да не се доведуваме во ситуација каде што претседателот на Совет воопшто не сака да прифати од градската администрација кој ќе му побараат дека им треба поголем период за да се сработат точките кои што треба да бидат приложени. Па потоа се доведуваме во ситуација каде што градот Скопје и градската администрација строго утврдениот рок на седницата приложува точки на дневен ред дополнителни кои што биле сработени во текот на неделата. Истите дел се прифаќаат, дел се отфрлат затоа што некој е толку тврдоглав и не дозволува флексибилност во однос на да имаме еден консензус на сите чинители, сите представници, сите советнички групи, вклучувајќи го и кабинетот на градоначалничката за одржување на седницата на Совет. Од друг аспект ќе ви кажам јас дека во 2 седници во изминативе 2 месеци сите знаевме дека градоначалничката Арсовска ќе биде во странство. Таа агенда за нејзината посета во Америка ја знаевме негде околу 4 месеци претходно. И оние кои што тврдеа дека не ја знаат затоа што дел од нивните градоначалници од општините од истата политичка партија беа заедно на тоа патување во Америка. Така да Добро, да закажувате седница во термин кога знаете дека градоначалникот на град Скопје не е овде присутен во државава и е на службено патување, е стварно несериозно и ништо друго освен терање има. Добро, да речеме дека тоа е така, тој дел од страна на претседателот на Советот и на советниците, но потоа кога градоначалничката е тука, а не доаѓа на седница, тоа е нејзиниот начин да им врати на нивните постапки, што е, бидејќи знаете како. Сега ве прашувам во име на граѓаните, бидејќи граѓаните ги гласале сите, знаете, и вас ви гласале како советници, и градоначалничката е гласале на директни избори како представник. Значи сите се изгласани од страна на граѓаните и тие се на крајот на криштата вие во Советот сте глас на вашите гласачи, како и сите други советници. И мислам дека не е фер да се игнорираат
луѓето кои ги гласале тие советници да не доаѓаат на седница на совет. Без разлика на причините. Јасно. Јас сметам дека овде и повторно од моево изложено можеме да ги собереме и сублимираме аргументите зашто постои толкава нетрпеливост и тврдоглавост од страна на председателот на Совет во однос на почитување на кабинетот и агендата на председателот на градоначалникот на градот Скопје. И сметам дека тука е проблемот во комуникацијата. Доколку дописите и барањата уредно бидат доставени, сметам дека нема да има никаков проблем во комуникацијата. Од друг аспект, начинот на водењето на седмиците овозможува целосен напад не само во градоначалникот, него и сите чинители кои што ја бранат програмата, вклучувајќи ме и мене, вклучувајќи и колешката Ирена Витина. Се злоупотребуваат деловникот за работа, процедуралните обраќања се користат за јавни линчувања од говорницата, за кои што навистина нема никаков основ да се обратите за процедурално, затоа што не се работи за нарушување на процедура. Од друга страна, кога ние ќе се обидеме да побараме процедура, но обраќање во кое што би сакале да посочиме нешто за кое што сметаме дека не е како што треба или не е во рамки на деловникот што го дозволува, ние се бориме за право за збор. Така да оваа ситуација повторно ќе напоменам дека станува збор за една политичка неволја и неразум за кој што не знам како би можеле да ја надминеме. Да, добро, очигледно е дека таму политичките несогласувања имаат голема улога во работата на Советот на градот Скопје во однос на проектите кои се најавувани, да речеме, еден од нив е оној фамозен бесплатен градски превоз кој никогаш не дојде, 250 нови автобуси и за ова градоначалничката Арсовска го винува Советот, дека е виновен што не се донесе. Што не се спроведува. Точно, мене ми е многу жал што еве веќе половина година се бориме со колегите советници од сите политички провиненци да добиеме нивната согласност за кредитно задолжување. Градоначалничката дури во неколку наврати толку транспарентно се обрати пред се во Советот на градот Скопје према советниците дека условите ќе бидат презентирани овде, дека сите ќе има, бидејќи сепак станува збор за задолжување од домашен кредитен фактор, дека сите услови и сите понуди ќе бидат разгледани овде заедно, ќе може заедно да одлучиме која е најповолната ставка, која ќе биде најповолната каматна ставка која што градот Скопје би можел да влезе во кредитно задолжување, но колегите советници едноставно сметам дека се уште не можат да се одважат од својата политичка обструкција према градот Скопје, затоа што ако вие сте оделеком пред граѓаните да бараните оваа програма која што предвидува набавка на 250 автобуси, а вие сега не дозволувате во Советот да се изгласа кредитно задолжување за 50 автобуси, односно 50-тина, можеби ќе бидат и помалку во аспект на цената и која што е флуктуирачка и цело време се движи. Станува збор за стварно една политичка неволја и незрелост. Значи, сакате да кажете дека не можеме ние да кажеме колегите, не можат колегите советници да кажат дека се за реализација на програмата за модерно Скопје воедно да не блокираат, да го блокираат градот, да не може да се задолжи за да купи нови автобуси кои што патем се електро. И ние свесни сме дека 250 автобуси е премногу голема инвестиција за да може да се направи во еден мандат. Ние трезвено треба да си прифатиме дека надградбата на флотата на јавното сообраќајно предпријатие треба да се врши етапно на неколку години. Ако претходниот градоначалник купи 30 автобуси на мазут, сметам дека беше 2001 година, значи пред 4 години, пред 2-3 години, тогаш ние во наредниве 2 години сигурно треба да купиме уште 30-50 автобуси и за 10 години да имаме една нова флота од речиси 100-150 нови автобуси, дополнително што и Bus Rapid системот предвидува дополнителни транши кои што ќе ни овозможат набавка на дополнителни автобуси и минибуси кои што ќе бидат за прихрана на тој главен систем. Да, па го спомнувате Bus Rapid системот, претходниот градоначалник го остави тој систем, ми се чини и со обезбедено финансирање и со се за градоначалничката веднаш штом дојде, тогаш немаше обструкција од Советот да каже дека нема да го спроведува, како и впрочем некои други проекти на претходниот градоначалник за кои потоа се предомисли, па сега повторно зборуваме за Rapid Bus системот. Јас и во моето претходно гостување овде кај вас во емисијата ви кажав дека ние целосно Bus Rapid системот никогаш не сме го отфрлиле, него
лошото е тоа што Бас Рапид системот од претходниот градоначалник беше популистички искористен во предизборната кампања. Се брзаше со проектот, се брзаше со неговата презентација пред граѓаните за да се соберат некои политички поени. Од тој аспект тука беа изоставени цели две општини од инфраструктурата на првичната верзија на Бас Рапид системот, како што и позиционирањето на главните депоа каде што ќе требаше да завршуваат автобусите. Овие представки на тимот од градот Скопје и од Евор беа презентирани, кои што во една нормална и здрава работна комуникација, каде што беа презентирани овие забелешки, истите беа земени веднаш во предвид, како основани. Се работеше, се видоизменување и дополнување на овие аргументи, за да може да се исполни целината, за да овие две општини дополнително станат дел од Бас Рапид системот, да бидат инкорпорирани, за да не страдат, да не бидат како изолирани од инфраструктурата на јавниот превоз. И некои дополнителни мерки кои што требаше да бидат како подготвителна фаза пред да влеземе во реализација. Еве, едно од непопуларните мерки е новиот проект за булеварот Цетон Димов, кој што колку и да не сакаме да го кажеме. Забадењето на бетонските столбови тие на средина што се? Не само бетонските столбови, тој булевар ќе претрпи сериозни измени. Тоа е во меѓуопштинска соработка во моментов сериозни измени кои што ќе треба да овозможи евентуална спроведување на Бас Рапид системот по оваа булеварска линија. Добро, автобускиот превоз се разбира е поврзан и со загадувањето, затоа и вие меѓу другото се обидувате да го модернизирате. Па еве советничката група на Зелен хуман град до градот Скопје поднесе иницијатива за преземање итни мерки за заштита на квалитетот од воздухот во Скопје, која предвидува 14 мерки. Дали барем за ова, еве, советниците во градот ќе најдете согласност, бидејќи зборуваме за загадување, нешто што е од општ интерес, впрочем како што и се друго, но еве доаѓа зима, знаеме дека сега за ова ќе зборуваме секој ден. Не, за загадувањето искрено ќе ви кажам, сметам дека е лична заложба на секој човек, индивидуа, без разлика дали е јавен функционер или не. Прво, ние треба да го подигнеме јавното мнение на секој индивидуа во градот Скопје, кој што живее овде и кој што оперира на дневно ниво, дека треба сериозно да се занимаваме со оваа тема, од наједноставните примери па се до институционалните и оние правни лица кои што се директни загадувачи. Од аспект на политичката волја за загадувањето, не сакам повторно да се навраќам на некои смешни одлуки, каде што веднаш после санкцијата која што беше израчена врз цементарата во град Скопје после мерењата, имавме иницијатива од колеги советници да се постави мерна станица во самото усје, на кој што не најдовме политичка волја на цела советничка група од ВМРО-ДПМН. Па во неколку наврати потоа пробувавме на седница повторно да ја изгласаме. Најверојатно, наводно, како што они се произнесува, дека општината Кисела вода веќе влегла во реализација на поставување на таква мерна станица, но до ден денес тоа не е реализирано. Сепак одлуката од градот Скопје исто така помина. Од аспект на борбата против загадувањето, токму минатиот викенд имавме и една одлична хакатон акција со Брейнстер, каде што, например, младите програмери и луѓе ентузијасти се собраа на еден 48-часовен настан, каде што поделени во тимови работеа на неколку различни решенија кои што сметаат дека би придонеле до намалувањето на загадувањето или сузбивањето на загадувањето на воздухот во градот. Таму имаше одлични предлози, одлични иницијативи, одлични платформи, но сепак само еден победник, но овие платформи се оние кои што ние можеме да ги користиме во спроведувањето за да се справиме со загадувањето. А добро, во однос на иницијативата на Зелен хуман град ќе биде ли прифатена? Ќе ги разгледаме точките од аспект на она што можев да го успеав да го видам во теков на вчерашниот ден. Таму има дел од точките кои што се веќе во фаза на реализација, веќе се во фаза на изготвување, како и поставување на мерни станици. Ово иде со една невладина организација која што е поддржана од Европската унија, која што ќе ни помогне во поставување заедно и со сега советникот
од Зелен хуман град во поставување на нови мерни станици за да има целосна мапа на поставеност на не поголема дистанца од 5 километри. Така да ќе имаме целосна представа на градот точно каде се вршат загадување и каде не. Има и некои други точки кои што сметам дека се во допир на политичка програма, односно изборна програма, а не се дел од проблемите со загадувањето, но не и се. Поголемиот дел од иницијативата е комплетно прифатлива. Сметам дека борбата против загадувањето е сериозен проблем и треба сите сериозно да пристапиме кон решавање и со сериозни проблеми, а не популистички и политички одлуки кои што и во минатото се покажале дека не даваат резултати воопшто. Добро, пред самиот крај да видиме уште неколку поединечни проекти колку ќе успееме до крај да видиме во однос на градот. Еден е универзалната сала, владата ја превзема универзалната сала од градот Скопје, бидејќи градоначалничката не сакаше да продолжи со реконструкција, сега тоа го превзема владата. Тука што беше проблемот со универзалната сала? Зошто градот не го заврши? Бидејќи исто така го почна претходниот градоначалник Шилегов. Универзалната сала и во претходниот мандат беше третирана како фудбалска топка. Од аспект на тоа што прво беше предвидување со незино целосно рушење и отстранување и некоја паркова површина, за потоа како најдена реакција на граѓаните да се влезе во повторно изготвување на нов проект. За жал, универзална градот Скопје во фиоките има повеќе од 3 проекти за универзалната сала. Овој проект за кој што се одлучи претходниот градоначалник, за него навидум, најверојатно бил најбрз во кој што би можел и најефикасен за многу краток рок да се изведе, но тоа не се покажало така. Од она што јас го знам и зашто градот Скопје не влезе во реализација понатаму на овој проект е затоа што ревизијата и надзорот, надворешната ревизија и надзорот на проектот утврди дека има големи отстапувања од аспект на првичниот проект врз кој што е започната реконструкцијата на универзалната сала. Сега градот Скопје не сакаше да учествува во проект кој што отстапува во реализација и изградба на објект кој што отстапува од првичниот проект. Ако владата смета дека треба тоа да продолжи така со тој изведувач, тоа е нивно право. Сепак тоа станува збор за пари кои што се на наменска сметка исклучиво за изработка и изведба на овој проект. Политички мене, ако ме прашате, е мудро, затоа што, например, имаме и други градоначалници од минатото на општини кои што спровеле проект на влада со наменски пари, а потоа завршија под кривичен прогон. Така да сметам дека тука ние остануваме со чисти раце. Мене ми е многу жал што и граѓаните уште долго најверојатно нема да можат да уживаат во повторно да бидат посетители на универзална сала. Тоа е еден музички храм и културен споменик на градот Скопје. Кога граѓаните ќе може да возат на клучката кај Момин поток, бидејќи таму гледаме дека се работи многу споро или рече се ништо. Клучката, кружниот тек кај Хубо се направи после долго време, затоа исто имаше многу критики дека многу долго е развлечено таму, но оваа кај Момин поток гледаме дека нема ништо. Да, овие се два комплетни различни стадиуми од изградбата на оваа делница која што треба да го убрза сообраќајот влезот и излезот во градот Скопје. Подготовката прво на Хубо на кружниот тек е Хубо застана затоа што имаше доста имотно-правни односи кои што се уште беа нерешени, не беа експроприирани делови од делницата, како и приклучните улици кои што требаше да се добие сообраќајен режим во населбата која што е веднаш под кружниот тек. Од аспект на подигањето на новата клучка сега кај Момин поток, тука овој дел захватува малце посериозен градежен захват, како што е поместувањето на мостовите. Тоа не е дека не се работи, можеби не се гледа на самата делница, затоа што приоритет ни беше да се овозможи возниот режим, да можат граѓаните безпрекорно да функционираат по оваа делница, затоа што навистина представуваше еден горлив проблем
во однос на гужвата. Тука имаме еден мост каде што треба да биде подигнат и истата таа улица сега ќе почне целосно да се издигнува во однос на бетонскиот столб кој што се гледа нели кога возите према булеварот Никола Карев. Така да Кога би можело да очекуваме тоа да се заврши, да речеме, да биде да возат веќе граѓаните таму? Имаме ли некој не би можел рок? да ви кажам, но сметам дека се работи на подготовката, ви кажам, треба да се издигнат нови столбови, тука ќе се крши стариот мост над реката Лепенец, ќе се оди со ново многу повисоко решение, дополнително треба да се обезбеди пристапни улици од населбата која што се наоѓа нели во овој оптек. И повторно после да почне да се поставуваат оние бетонски столбови за да се поврзи со новата нивелација на брдото на Значи, тоа е Песаната. доста Да, малце сериозно. комплексен. Јас сметам дека можеби едно лично, ова е моје лично мислење, дека година и пол до 2 сигурно ќе. Добро, господин Треновски, ви благодарам за ова интервју. Имавме уште некои прашања, толку беше времето, мислам дека ги поминавме главните теми, па до некое следно гледање. Во друга прилика секако. Ви благодарам. Ова беше Александар Трајановски, заменик градоначалник на град Скопје. Почитувани, на вас ви благодариме што го следевте Студио 10. Останете со програмата на телевизија 24, за брзо ќе ги видите вестите.